Во книгата Битие поглавје 3, можеме да видиме дека Бог ја создал Ева. Зарем значењето на името Ева не е живот. Библијата вели, та е мајка на сите живи. Ајде да погледнеме во Божиото учење во книгата Битие поглавје 3, стих 14. На змијата пак рече Господ Бог. Што представува змијата? Дјаволот односно сатаната. Бог и рекол на змијата, затоа што си го направила тоа, проклета да си меѓу сите животни и сите полски дзверови, помешечки ке се влечеш и прав ке јадеш се до крајот на својот живот. И става, што ке направи Бог? Непријателство меѓу тебе и жената и меѓу родот твој и породот неизин. Тој ке ти ја смачкува главата, а ти ке го каснуваш во петата. Ова е она што го рече Бог. Од времето на создавањето на светот, Сатаната и Ева, која се нарекува мајка на сите живи существа, имале непријателство меѓу себе. Зарем нема многу религиозни луѓе ширум светот како библиски научници и експерти кои ја проучуваат Библијата. Сепак, Божијата Црква е единствената Црква која ја учи вистината за постоењето на Бог Мајката. Преку Библијата, Бог не буди за фактот дека не постои само Бог Отецот, туку и Бог Мајката. Сатаната никогаш не сака постоењето на Бог Мајката да им биде познато на луѓето на земјата. Да ја потврдиме работата за Бога Мајка во Галатјаните поглавје 4. Во поглавје 4, стих 26 се вели. А горниот Ерусалим е слободен, тој е. А која е таа? мајка на сите нас. Горниот Ерусалим га значи дека таа е на небото. Напишано е, Горниот Ерусалим е слободен, тој е мајка на сите нас. Кога Исус ја поучувал Господовата молитва пред 2000 години, тој рекол дека нашиот татко е на небесата. Преку ова, тој го објасни нашиот однос со Бог Отецот. Не само што постои Бог Отецот, туку постои и Бог Мајката. Бог научи на овој факт преку подвлекувачките принципи на сите работи што ги создал. Како што физичката мајка дава физички живот на оваа земја, нашиот духовен живот е даден преку нашата духовна мајка. Божја волја е да веруваме дека и Бог мајката постои. Да имаме вера во Бог Отецот како и во Бог мајката за да можеме да се вратиме во нашиот вечен дом во Царството Небесно. Ви благодарам много.